Едукативна работилница во Кочани реализира изложба на тема „Прошетка низ минатото“. Учесници на работилницата се 20 дечиња на возраст до 14 години од Училиштето за сликање во состав на Домот Бели мугри во Кочани. Нивните творби се резултат на оваа изложба. Нашата цел беше преку едукативно предавање да им го приближиме културното наследство на начин на кој што најбргу ќе можат да го восприемаат и да го осознаат тоа културно наследство, заради тоа што нивна љубов во случајов е сликарството и цртањето, обидувајќи се да ги насликаат предметите кои што веќе ги имаат видено, ќе можат малку повеќе да осознаат за нив, да примат повеќе податоци и на некој начин да им остане подолго време во сеќавање. Големата заинтересираност и разноврсните творби на дечињата е знак за успешно спроведената едукативна работилница. Значи, се она што се опфаќа како културно наследство на Кочани, односно културно наследство на едно живеење, значи имаме од сите видови на културна